Опозицискиот фронт одлучи и официјално да поднесеме барање за итна собраниска седница, на која задолжително мора да се обратат и да учествуваат во расправата претседателот на Републиката Ѓорѓи Иванов и претседателот на владата Никола Груевски. Седницата би имала само една точка на дневен ред, и тоа, цитирам, дефинирање на идниот план и активности на државниот врв за исполнување на стратешките приоритети и интереси на граѓаните за интеграција на Република Македонија во Европската Унија и НАТО по самитот на НАТО алијансата во Чикаго. Сметаме дека граѓаните заслужуваат разумен, рационален и неемотивен одговор на тоа што ни се случи во Чикаго. Граѓаните бараат одговор кои се нашите стратешки пријатели и најмногу од се бараат план и конкретни чекори како понатаму. Членството во НАТО и Европската Унија не е само членство во два политички сојузи. Тоа претставува стабилност, економски просперитет, можност за странски инвестиции, нови работни места, подобар живот за граѓаните. Конечно, тоа претставува иднина за која постои огромен консензус во нашето општество. На крајот, го повикуваме премиерот Груевски, заедно со претседателот Иванов, да не избегнува соочување со граѓаните и јавноста и да не вршат притисоци врз претседателот Велјановски да не се закаже и одржи итна собраниска седница.